Се когаш што се појавува прашањето за тоа стабилноста на денарот граѓаните што се однесува до стабилноста на денарот, јас исто така сакам да ми кажам на граѓаните со целата одговорност и моето студирање и знаење од оваа област, нема тука ама апсолутно никаква опасност, бидејќи во овој момент имаме рекордно високо ниво на девизни резерви, 3,4 милиарди се девизните резерви, долари или евра, што му доаѓа тоа, евра. Ние имавме два пати помалку, која беше кризата на еврото. 2012-та, која беше европската должничка криза, се манифестираше и со криза на еврото, па не се случи девалвација на денарот. Луѓето тогаш се исплашија, почнаа да си ги земаат девизните штедни влогови од банките, меѓутоа, која видоа дека банките им ги враќаат без никаков проблем, тоа траеше отприлика еден месец, веднаш си ги вратија, дури и порасна девизното штедење. Да, тоа го кажуваат и банкарите, во принцип, кога има вакви ситуации. Не треба воопшто да биде луѓето загрижени, има тука механизми. Кај граѓаните, впрочем, како и секоја, веќе сме виделе вакви ситуации, како и при секоја криза, првата реакција е да има известни повлекувања, но тие повлекувања апсолутно не се ништо што престе за загрижување. Тоа се импулсивни реакции кои што се сосема нормални за луѓето во вакви околности. Тоа не представува никаков проблем за банките, не представува никакво нарушување во банкарскиот систем. Банкарскиот систем е високо ликвиден, значи исплатите кај граѓаните се вршат сосема непричено, нема некои позначителни, значи не можам да кажам дека нема, но тие се апсолутно занемарливи ако се земе во предвид целокупниот капацитет на банките и средствата и ликвидни средства и целата стабилност на банкарскиот систем.